Членовите на Сдруженијето Јосип Броз Тито од Кочани и годинава го одбележаа 29 ноември, односно 76 годишнината од одржувањето на историското второ заседание на АВНОј и формирањето на Титова Југославија. Рекоа дека споменот за времињата кога подобро живееле е доволен мотив за заедничка прослава, на која имаше повеќемина поддржувачи на Сдруженијето. Според нив, постоењето на македонската независна држава е директно поврзано со формирањето на поранешната федерација, а на заседанието на АВНОј биле донесени и други важни одлуки. Во поглед на иднината и утемелувањето на идната социјалистичка федеративна република Југославија. Тоа е приликата и оваа година нашето здружение заедно со нашите членови и нашите симпатизери да се собереме и да го обележиме овој празник. По тој повод сакам на сите граѓани на Република Македонија да и го честитам празникот 29 ноември, Ден на Република, кој што беше најголем празник во Југославија. Трендов рече дека постоењето на Сдруженијето Јосип Броз Тито и активностите што ги спроведуваат тоа се веќе препознатливи и позитивно прифатени во јавноста, а потврда е и за членувањето на нови членови. Традиционално со дефиле од возила накитени со македонски и југословенски знамиња, фотографии и други обележја на поранешната држава, членовите на Сдруженијето поминаа по улиците во Кочани, а прославата ја завршија со скромен коктел во седиштето на Сдруженијето кај градскиот пазар.